Е, ова е пак на јужниот дел, кај што е 5 степени потопло од северниот дел на острово. И може и повеќе од 5 степени. Ова е плажата Троја. И овој град овдека, заборав како се викаше, е вториот град што е направен, позади мене, вториот град што е направен за туристи. Тој вчера Лос Кристијанос и овој, заборав како се викаше, не е ни битно, преку еден рит е, што се вика, двата града се едно до едно, претежно градови од хотели и апартмани. Така, али многу интересно, така, интересно град. Ова е поголем град од Лос Кристијанос. Водата, инаку, уба топла. Топла е водата, са не е како во она, како во Тајланд, али е уба. Уба. Не е многу солена исто како во Грција. Солена е, али не е многу, многу, многу солена. Инаку, ова е Атлантски океан е, што се вика, на тој дел натаму, сега јас маца рачунав, на тој дел натаму, едно 150 километри. На пауза. Е, и така. Иначе, денеска има околу 22 степени, мислам. И убо е, топло е, ете се, луѓето се капа. Е, сега, што се вика, 22 степени има сега, а в лето ќе има сигурно 30-ка, да. Може и не 30, ама 28 некаде таму, сигурно. Под 30, околу 30, сигурно. Али водата уба, топла. Еве јас од еден ден што се посунчав, фатив ова црвенило. И вчера на местата кај што бев, така, само го прошетав острово, не се капев. Оти се шетав претежно на северниот дел, видам што се дешава, некои таму и некои посебни каменети плажи, ово, она, ама времето не беше баш за капење. Така малце и подрасуваше сабајлето и така, ама еве, драстична разлика со денеска. Така.